Со погледот кон Европа, владата не ги гледа потфрлувањата во домашната економија. Дека состојбите се влошуваат, укажаа меѓународните финансиски институции, а стопанствениците и академиците предупредија дека надвиснатата политичка криза може дополнително да го земе својот данок, особено доколку се оди на вонредни парламентарни избори. Нискиот старт на економијата од почетокот на годинава и слабата реализација на капиталните проекти полека, но сигурно ги стопи надежите на ММФ и Светска банка. Монетарците за годинава оптимистички се надева дека македонската економија ќе порасне за 3,4%, но во јуни очекувањата ги намалија на 2,8%. Нивниот песимизам сега отиде на 1,6% раст. Според есенскиот извештај на ММФ, ние сме на дното според растот, односно сите земји во регионот ќе бидат подобри од нас. По 4% раст имаат Албанија, Србија и Косово, а над 2% ќе имаат сите останати. Слични се очекувањата и на експертите од Светска банка. Од првичните 3,2% раст, тие во април ја ревидираа својата проекција на 2,3%, а сега вела дека македонската економија ќе достигне 2,5% раст. Ваквиот очигледен песимизам на меѓународните институции не обесхрабруваат владата. И премиерот и министрите упорно тврдат дека економијата се движи не понадолна, туку понагорна линија. Немаме никакви причини да се откажеме од проекциите, затоа што имаме раст во второто полугодие, го очекуваме раст во третото полугодие и тоа ќе биде истовремено така, ние остануваме на 3,2% раст и ги имаме сите практични причини за тоа. Веројатно знаете дека меѓународните институции кои се јавуваат ретроградни процеси, еве сега дали ќе се гласи или не, се песимистички ориентирани и така ги кажуваат своите коментари. Кога целото општество било заедничко, сплотено и давало оптимизам, тогаш и тие биле оптимистички ориентирани. Политичките состојби создаваат песимизам и неизвестност, а тоа е најголемиот непријател на економијата, рекоа академиците. Затоа, според нив, треба да бидеме задоволни дури ако стигнеме стапка на раст од 1,6%. Клучно е што во вакви ситуации се менуваат очекувањата на инвеститорите, односно на економските субјекти. Фактор кој што е круцијален за дефинитивното профилирање на стапката на економскиот раст, бидејќи ако нашите предпријатија и странските инвеститори очекуваат полоши времења, политички тензии и така натаму, тогаш едноставно луѓето не инвестираат. Владиното фокусирање на прашањето со името ја фрли економијата во втор план. Ако сакаме раст од 3 до 5%, владата според стопанствениците мора 100% да го реализира ветеното. Во спротивно, стапката на раст мора да се коригира. Но на ваков чекор владата барем за сега не помислува. Иако бројките покажаа дека за 8 месеци не е потрошена ниту една четвртина од предвидените пари за училишта, патишта, железница, се уште е неизвестно дали ќе има ребаланс на буџетот. Ако состојбите во парламентот резултираат со предвремени парламентарни избори, ова ќе биде уште една пропадната година на економски план, без можност да се прекрои државната каса и да се зголеми искористеноста на средствата за капитални проекти. Наспроти уверувањето на владата дека со евроатланските интеграции земјава може да има раст од над 15%, академиците укажаа дека со просечен раст на економијата од 2,7%, со одвојување на БДП ќе не бидат потребни 27 години.